Добар ден! За денешен час ги имаме, како дел од тело со кој ќе работиме дел на трупот. Ќе се обидеме некои вежбички за истегнување, за загревање да направиме, за предна, странична и задна страна на мускулатурата на трупот. Дел од нив ќе бидат и за сила, да речеме, а при тоа ќе го потребиме хулохоп, ќе го потребиме обрчот како реквизит, помагало средство, кое што ќе не забави малку ќе ни го одлече вниманието како предизвик со кој што треба да се справиме, а ефектот врз вежбите ќе биде на мускулатурата на трупот. Почнуваме со вежби од држење на обрачот пред тело. Почнуваме од во засуци, во лево и десно, иако вежбите изгледа дека работат рацете, меѓутоа со овие засуци се истегнуваат мускулатурата на трупот. Пробуваме оваа вежба по 10 повторувања, да ја направиме со раце во надрачување и засук во лево, во десно. На 2 зигнувања, на 2 повторувања, малку ќе го раздвижиме ова трупот. За да не биде се во место, да речеме од засуците кои што ги правиме во лево и десно, ќе ги направиме во движење, доколку имате можност, то чекорење, одење на напред или на назад, всушност ги правиме засуците. Или, ако може да покажеме како изгледа од напред, значи во чекори, со десна нога кога се чекори, телото се спрдува во десна. Со лева напред, телото во лева страна. Значи, одиме во засуци. Но, зашто го правиме ова? За да сега ги вклучиме и нозете, но сепак акцент за да се истегне трупот, дори ќе почувствувате крцкања во зглобовите паштења на бедрениот стол. Па така да сега, кога почнуваме, оди десната нога во лева страна, а телото оди во десна страна. Значи се вкрсту спротивно. И дури тука ќе почувствувате она силни истегнувања и крцкања во мускулатурата на трупот. Нешто што претходно може би и не го работевме без реквизит, но со овој реквизит имаме полесна контрола, рацете не одат, вака да кажам, неконтролирано, се држат и воспоставуваме некој баланс, каде што успеваме да ја постигнеме целта на оваа вежба. Да речеме, можеме да поставиме задето и правиме мали отклони во лева и во десна страна. Десна варијанта. И сега, за да малку зголемиме, одиме во надрачување, правиме отклони со подигнување на прсти во лево и во десно, да ги стегнеме страничната мускулатура. Сигурно 10 пати е потребно. И сега, ако сакаме уште посебно, правиме поширок расчекорен став, но правиме поголеми движења во лева и во десна страна и при тоа внимаваме на издишување. Значи, кога застануваме, горе правиме пауза, не е површено движењето, тука е мала пауза, 1 секунда, земаме воздух, издишуваме и продолжуваме во ред. Ова можеме вежбите да ги усложниме, но ќе пробаме од расчекорен став во предходно напред, одиме, иако работат и нозете, да речеме истегнати долу, движење е со раце, но кога се оди во задрачување високо горе, всушност го истегнуваме предниот дел на трупот. Сега ќе дајме некои вежби, ајде и за задната страна малку загине во расчекорен став.
тело во предклон, можеме вака малку полесна варијанта со раце пред себе, ако сега малку пониско, можеме вака да ротираме. Нека види тоа 10 пати, но еве сега ќе почнеме со приближување или така. Сега да оставиме поголем акцент на трупот, нозите ќе ги растеретиме свиткани, но ќе изработиме вежби за грдната мускулатура. Сега за да малку сменеме од стоење, ќе го поставиме холохопот на подот и ќе пробаме да направиме некои вежби за предна страна за мускулатура, што ги има за стомачна. Седнуваме со свиткани нозе, ајде може и попрени на лакти и речеме да пробаме со една нога да допреме во кругот, а другата да биде горе. За почеток, за да имаме чувство дали е добро позициониран обрачот и дали сме добро. И сега може ова малку да оди над обрач. 10 пати со една, 10 пати со друга нога допрено и 10 пати горе, доволно. Нормално, може сега да направиме малку потешка варијанта, можеме вака, значи без разлика, ако сме попрени кој може и ќе покажеме, значи подпрени лакти, чисто за да почувствуваме кај е обрачот. Една нога надвор, една напрема, иако работа нозете, всушност работа мускулатурата на предната страна на трупот, односно нашите мускули. Ова по-сложена варијанта, еве со нозе, хоп, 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 хоп. Истата вежба може да биде од овдека и сега да преку целиот обрач и еве 4-5 вежбички кои малку ги усложнивме и дадоа неколку нивоа на вежби за труп, кои навистина ќе почувствувате, веќе бидете четвртиот одбит, а секоја вежба ќе почувствувате дека има тежина. Би направил вежба за да ги стегнеме сега предната мускулатура, да ги стегнеме. Направил вежба овака, со раце споени влезени во обрачот. Напасти. Жутигначе. Вилица да се стегне комплетно, а може и ова да се направи. И уште еднаш. Еве да изтегнеме мускулатурата на трупот. Овдека, иако се чини дека е за нозе, би ги дал вежбите во движење со подигнување на нозе во напред, бидејќи сепак е битно, важно, но одиме сега за истегнување на грбот, значи нога позади, значи увинување, да речеме, и сега може ова и да оди и во одини еден чекор, увини се друг чекор, увини се десна, лева, бидејќи, нашиот обрач, нашиот кулакот, на страна се види, ни помага за да ги изведеме овие вежби. Она што може би не го даде професорот, иако сум постал во тој дел, но како што изведуваме вртењата со раце, исто така може да се врти хулахоп, иако овој и не е оној прстен церквес, но вие може да ги изведете вртењата
на хулахопот со трупот. Одлична вежба со некоја музика да ги изведете, иако овде како ќе изгледа може би интересно, може би смешно, но сепак и за професорот тоа е предизвик, иако овој хулахоп малку за мене е потежок за да го обртам. Нема да должам многу. Овие вежби за сила на труп ќе пробаме да ги изведеме наместо со обрач, полесно да се држи топката помеѓу нозе, нели, за да се изведете такви вежби. Затоа малку помалку направивме, но вие и да немате обрач, и да немате хулахоп, сите вежби овие може да ги изведете и без него, или па да употребите некој друг реквизит. Се гледаме на следниот час. До гледане.